Здраво, фанови на фудбалот! Добре дојдовте на мојот канал, каде денес ќе зборуваме за еден од најголемите настани во светскиот фудбал. Ел Класико. Реал Мадрид и Барселона се спремни за големата пресметка на Сантијаго Бернабеу оваа сабота, 26 октомври. Овој натпревар ќе биде посебен поради првото Ел Класико за Килијан Мбапе во дресот на Реал. Барселона пак ќе биде водена од новиот тренер Ханси Флик и ќе запотре на младите звезди како Ламин Јамал. Ајде да разгледаме што не очекува и кои играчи треба да ги следиме внимателно. Натпреварот доаѓа во клучен момент за двете екипи, кои се во жестока битка за врвот на табелата. Реал Мадрид се наоѓа зад Барса за 3 поени, што овој дуел го прави уште поважен за тимот на Карло Анчелоти. Килијан Мбапе ќе биде во центарот на вниманието, бидејќи ова е негово деби во Ел Класико. Иако Реал веќе нема играчи како Тони Крос, новите звезди како Џуд Белингем ја презедоа водечката улога. Барса пак, од друга страна, ќе биде предводена од искусниот Роберт Левандовски и Ламин Јамал, кој се покажа како одличен талент. Тренерот Ханси Флик има задача да продолжи добрата форма на тимот која веќе води во Ла Лига со 3 бода предност. Сепак Барса ќе биде без неколку важни играчи поради повреди, што може да биде значаен фактор за овој натпревар. За Реал, Мбапе, Винисиус Жуниор ќе бидат клучни во нападот, додека одбраната ќе биде водена од Едер Милитао и Антонио Рудигер. Белингем со својата креативност и голови ќе биде централна фигура во средниот ред. Барса ќе се потпре на Левандовски и Рафиња во нападот, додека младите Педри и Ламин Јамал ќе се обидат да ја контролираат средината и да создадат шанси преку силната одбрана на Реал. Ова е натпреварот кој секогаш носи огромни емоции и фановите од целиот свет со нетрпение го очекуваат. Кој мислите дека ќе победи, Реал со Мбапе и Белингем или Барса со Лева и Јамал? Оставете го вашето мислење во коментарите и не заборавајте да се претплатите на каналот за повеќе вакви видеа. Се гледаме наскоро. Чао!